Со цел на времено детектирање на најчестото малигно заболување кај жените, карциномот на дојка, во тек е инсталација на 5 најсовремени дигитални мамографи во неколку здравствени установи низ државата, со кои дополнително ќе се зајакне мамографскиот скрининг. Министерството за здравство од предречеси година и половина стартуваше со проектот Бесплатен мамографски скрининг. Од почетокот на скринингот до сега извршени се вкупно 13.000 мамографски снимања, од кои 11.000 се без знаци на карцином, а околу 2400 жени се упатени на понатамошни испитувања. Во тек е инсталација на нови 5 најсовремени дигитални мамографи низ државата, со кои дополнително ќе го зајакнеме мамографскиот скрининг и ќе овозможиме зголемување на бројот на термини за скрининг, со што поголем број на жени ќе имаат пристап до оваа услуга. Станува збор за 5 мамографи и тоа во Здравствена Скопје, во општите болници во Гевгелија, Кавадарци, Здравствен дом Радовиш и Здравствена станица Македонска Каменица, која што е во рамки на Здравствен дом Делча. Они се во финална фаза на инсталација, пошто и официјално ќе бидат пуштени во употреба во период од 2 до 3 недели од денеска. До сега, откако е започнат скринингот или од овие бројки што ви кажав, има вкупно 8 откриени карциноми, а 20 жени се упатени на дополнителни испитувања кај торакален хирург. Со скринингот беа опфатени жени над 50 годишна возраст, кои не направиле мамографска контрола во последните 2 години. Во програмата за рана детекција на малигни заболувања, воведена е телефонска линија, преку која сите заинтересирани жени може да постават прашања во врска со скринингот, а на прашањата одговараат доктори кои директно учествуваат во мамографските прегледи. А исто така изработена е веб страна screening.mk, преку која се врши информирање за сите активности поврзани со скринингот. Од Министерството велат дека досегашниот одзив е одличен, бидејќи сите жени доаѓаат на закажаниот преглед. Во поканите кои се испраќаат е наведен телефонскиот број од соодветниот Центар за јавна заштита, во зависност од местото на живеење, на кој жената може да го закаже својот преглед во рокот 3 недели од добивање на пораката. Скринингот во Македонија функционира според сите стандарди и препораки од европските водечи во оваа област.